Почитувани, СЈО е партиска испостава на СДС. СЈО е инструмент во рацете на СДС за притисок врз ВМРО-ДПМНЕ. Целта на постоењето на СЈО е креирање на материјали за оцрнување на раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Сите отворени случаи од СЈО се политички конструкции кои немаат допирна точка со правото. Обвиненијата по истите се крајно неаргументирани, со цел да се врши политички прогон на ВМРО-ДПМНЕ инспириран од СДС. Катица Јанева и нејзиниот тим не само што го претворија СЈО во партиска испостава на СДС, туку бесрамно вдомија симпатизери, внуци, роднини и нивни пријатели на државен буџет. СЈО не работи ниту професионално, ниту неселективно, туку предпочита партиска работа, политички активизам и роднински непотизам. Почитувани, СЈО заборави и на обврските да поднесе извештај пред граѓаните за сработеното, а Јанева и нејзиниот тим се расфрлаат со 4 милиони евра годишно пари на граѓаните. Како што минува времето, така на површина сѐ повеќе излегува непрофесионалното, незаконско и необјективно постапување на СЈО. Граѓаните сфатија дека таргетот на СЈО е само една политичка партија. Целта се стотина луѓе на ВМРО-ДПМНЕ. Гревот на ВМРО-ДПМНЕ не е криминал, туку за тоа што остана со народот. Единствен бедем за одбрана на државата. Затоа го потсетуваме СЈО да почне да работи согласно закон. СЈО е должно сите нелегално прислушкувани материјали, веднаш и без исклучок, во законска процедура да ги уништи и за уништувањето на материјалите да состави записник. Неуништувањето и нивното чување, поседувањето и користењето претставува груба и сериозна злоупотреба на службената должност и е казниво согласно закон. Истите единствено може да се употребуваат за уцени на граѓани и на бизнисмени. Катица Јанева и нејзините соработници се чувствуваат моќни и недопирливи, затоа што мислат дека Заев вечно ќе владее. Но реалноста не е таква. Зоран Заев ќе ја загуби власта и ќе се врати правната држава, а секој ќе сноси одговорност за незаконското работење.